sam dedo, dedo fenomen. Ne ruča bez pivce ili dve, barem da je pomlad, ajde de. No to ima 85, ko prašu vam jaz dedo bre, ti šteti li ili ne. Eve što mi reče eden den. Za mene ić ne griži se, somerak si go pijam eden vek. Osven što ja gasim moj ta žed, za moj od stomak pivce to je lek. Vesel su mi podvižen, dobro spijam, jadam se. Kajle nemam, zdrav sum kako dren. Викам Патрик Лије Благоја, работам од пивара, да сум доден као ученик од 1965 година, иначе стас ми тече од 67 година. Која дојел во фабриката као ученик, дојел во стариот дел, кој стар дел беше, се работеше малко на понесавен начин, се работеше рачно. Целиот процес квасење, седење се работеше квасно, моментално се во новиот дел, се работи се автоматски, се со пумпи, завршено. Поновето имаше во стариот дел имаше кади, кај што беше главната фирма се имаше во кади. Кадите беа смолирани, моментално се овие се казани тротинек сметал кој држат и издишувањето им е преко овие славини овдека. Тие славини цело два тука се собира преко тие славини, цело два што се слобода од при самото врење и цело два се слобода кај што иде во одделението на цело два кај што се тој собира во селади и се пуни во боци. На основа на податоците напишани со клинасто писмо на камен и глина, утврдено е дека вавилонците вареле пиво уште 7000 години пред нашата ера. Биле познати 16 сорти на пиво, а за варање на пиво биле користени јачменов слад и пшеница. Од овде производството на пиво од житарица е пренесено во Египет, Персија, Грчка и други земји. Јапчаните уште 2000 години пред нашата ера знаеле да прават пиво од јачмен, за што ни сведочат многу записи напишани на папирус и на камен, а кои се однесуваат за пиварството. Грците вештината за правење пиво ја примиле од египчаните, но тие овој напиток го добивале од јачмен и го нарекувале јачменово вино. Римјаните исто така ја прифатиле оваа вештина за правење јачменово вино, а покасно ја проширили низ другите европски земји. Во 13. век во Фландрија отпочнало добивање на пиво од слад со додаток на несладовано семе од трева. Во овој период пивото е правено од слад, јачмен, пшеница, но без додаток на хмелј, па добиениот производ бил кисел по вкус. За добивање на карактеристична арома се додавани различни трави, пелин, лупин, глок и друго. Во 11. век пивото било доста распространето и во Русија. Во ископините во Новгород најдени се записи на брестова кора од 11. век на кои се наоѓаат податоци за постапките при производство на пиво, а од кои се гледа дека во тоа време пивото е варено со употреба на хмелј. Во почетокот пивото е произведувано само за домашна употреба, но со развитокот на трговијата тоа станува предмет на размена и почнува да се произведува во поголеми количини. Тогаш почнува да се одвојува пиварството и како професија, занает. Значи, во тек на неколку илјади години, по пат на непрекинати запазување и истражување, луѓето научиле да владеат со тешките процеси кои се одвиваат при ртењето, кај ензиматското ошекерување на скробот и кај ферментацијата. Но сепак, без разлика на тоа и без разлика што пивото е произведувано во големи количини,
Успехот во производството зависело од случајот или од вештината на мајсторот. Улогата на микроорганизмите за трансформација на органските материи станала позната дури во 19. век. Со подоцнежните научни истражувања, докажано е дека потикнувачи на ферментацијата кај сладовината се одредени квасни гливици и да ферментацијата представува биокаталитички процес кој се одигрува внатре во келијата на квасецот. Се отпочнало со проучување на проблемот на ферментацијата на широк фронт, што наскоро дало многу плодотворни резултати како во науката, така и во техниката. Во првата половина на 19. век, во технологијата на пиво, доаѓа до корените промени. Во пиварата почнува да се воведува постапката на долно вриење. Висок ниво на современата технологија достигнат е благодарејќи на развитокот како на техничката микробиологија и биохемија, така и на енергетиката. Усовршувањето на парната машина многу поволно се одразило на развитокот на пиварството. Исто така, важен технички пронајдок за пиварството било пронаоѓањето на машините за ладење. Пронајдоците во областта на електриката, а покасно во наше време и на електрониката, условуваат да пиварството од занаетчиска гранка прерасне во модерна индустрија. Денеска во пиварството се применуваат сите новини од полето на машинството, биохемијата, технологијата, електрониката, автоматиката и се она што допринесува да се добие што поквалитетен производ. Сепак, синко, едно треба на ум да се има, да се знае. За оној што претерува, пивце тој е цверка, ќе го смае. Но јас водам сметка, едно, две, оп, оп, бре. Па, јас се викам Филиповски Ѓорѓи, тука работам 21 година комај. Ставам по струка пивар. Тука, овде се вика одделението класни подрум, кој е прием на пиво за одлежавање, за превривање на пивото. Тука, при превривањето се добива и CO2, углична киселина, која користи за пуњење сокови. Овде одлежава пивото 7 дена, 7 до 10, зависи превелост како, а и до, може да биде 12, може да биде 14. Јас работим како пивар, примење на пиво, а и спуштање на пиво, кој иде од квасни подрум во лежни подрум на одлежавање во подрумите. Секоја професија е напорна, ама ако го знаеш, не е, например. Се викам Миленковски Зоран, иначе работам овде кај доста кратко, 4 месеци. Иначе имам завршено трговско училиште, се определих за пиварство, заради тоа што ме привлекува овај процес, мислам, пиварството и производња на сокови. Иначе моментално работам овде кај на припремање на казани за понатомашено производство на пиво. Мојата работа се состои во тоа што произведеното пиво се испушта, иде на доферментација во други казани и квасецот истерување, мислам, на прочистување на квасецот и после спремање на казанот, мислам, со автоматско перење на казаните, ги спремам казаните за понатомашно пунење. И ја мислам дека би понатака ќе се усовршувам, пошто ме привлекува ова работа. Јас се викам Јалковски Тодор, овде во квасни подрум, моментално работам во одделението за квасец, за чистење на квасец, чиста култура на квасец. Овде кај во квасниот подрум, пилото од варилницата, ова ја во Вилкова, каде што се лади од 50 степена на 8 степена. Потоа доаѓа овде во квасниот подрум, се додава квасец и врши ферментација на пивото, пребривање на шеќерот, претворение во алкохол. Тука се зависи од степенот на пребривството, може да биде 7 до 10 дена да стои во овие подруми, во танковите, а потоа доле се спушта во лежниот подрум на допонско вриење. Пивара сум 17 години. Тука ви учев школу од 61 година, заврши пиварска школа, Стопанско училиште уствари.
Сепак, синко, едно треба на ум да се има, да се знае. За оној што претерува, пивце то е цверка, ќе го смае. Едно јас водам сметка, едно, две, оп, оп, бре. Сепак, синко, едно треба на ум да се има, да се знае. За оној што претерува, пивце то е цверка, ќе го смае. Водам сметка едно, две, оп, оп, бре. Оп, оп, бре. Пивце две. Оп, оп, бре. Пивце две. Оп, оп, бре. Пивце две. Се викам Анастасовски Николче. Вработен сам во ова работна организација од 1971 година и с... Као млад во ова работна организација го дадов своето искуство. Се определив за ова, за да работам во ова работна организација и завршив средно стопанско училиште прехранбен смен во Спивар, во Прилеп. На работно место сум распореден као помошник филтрираш на пиво, а сега моментално работам као главен мајстор на филтрирање на пиво. Тука во овој погон се филтрира пиво, кое што готово оди во точилница за флаширање во флаш. Во ова работна организација работата не е толку тешка и мислам дека младите може да се поише заинтересират за да работат во ова работна организација. Јас се викам Данге Трпе. Работим одека 26 години. Ова се вика филтерација. Прво доле лежи пивото во лежни подрум, па иде на ова филтерација одека. Низ овој филтер го даваме во точоница. Таму, значи, ова е завршна фаза. Чим оде таму во точоница, го точат, они иде во продажба. Ове кај нас, како што гледате, малце е много ладно температурата, еден испод нула сме мија. Работиме со киселина, со азотна, со формалин, переме казаниот квасец и другите работи, ние сами ги обавиме сите. Едно, имам желба, младите сега, јас више еве уште 4-5 години треба да идам во пензија. На младите му препуштаме да се интересират малце на работа, кога ќе дојдат на овие работни места, да се ја гледат својата работа, да не ги интересира некој други работи. Жетвата в силосите се носи, а оттаму в базените се влажи се роси. От зрното изртувано в Николец млад, за 10 дни никнува зелениот слад. Овој слад, сладарите го сушат, го ладат, и сладните Николчиња ги двојат, ги вадат. После полирањето готовиот слад, го презема пиварата од нашиот град. Мелницата сладот го редат, в комовникот го коминјат и сито го цедат. Добиената сладовина се вари со хмелј, се бистри и се лади, но тоа не е се. Во визбите квасецот дејствува рије, се раѓа младо пиво кое два пати врие. Откако одлежува стотина дни, најпосле филтрирано наполнење оди.
Се наводжаме во лабораторија на пивара. Ова е хемиска лабораторија, инаку ние имаме и микробиолошка лабораторија. Јас сум дипломиран инженер-технолог Снежана Славкова, која работам како аналитичар и истражувач во лабораторија. Во хемиска лабораторија се врши контрола на сите суровини кои што доваѓаат во фабрика. Тие сировини мораат тука да се испитат, комплетна нивна анализа се направи и врз база на тоа да се пуштат во производство. Понатака, во текот на производство се врши контрола на сите производи и полупроизводи кои што се добиваат, да на крај и финалниот производ, тоа е флаширано пиво, дојде пак во лабораторија, се изврши негова комплетна анализа и доколку ги задоволува бараните карактеристики, оно иде на тржиште. Покрај хемиската анализа која што се врши тука, многу е важна и микробиолошка анализа. Микробиолошка анализа се врши на целиот погон, а исто така и на целиот процес. Бидејќи ние знаеме дека пиво е продукт кој што е подлежен на инфекција и доколку пиво микробиолошки не е исправно, не смее апсолутно да оди на тржиште. Што би дал да бидеш добар вреден пивар? Што би дал? Што би дал да правиш вкусно питко пиво? Што би дал? Секој да те цени, да ти се восхитува на твојата умешност, да и завидува. Јас се викам Рогоч Еби, работам у пивара 26 години. Работим 26 години. Високо квалификуван сам. Јас Стојановски Димче, работам во пиварата 20 години. Као каве пивар. Библиотекно образованијата тука во пиварата. Јас сум задоволен од работата. Работата не ми е тешка. Работа на ова место 15 години. И сега во пиварата имам добиено стан. И сум задоволен со месечните примања во пиварата. Што би дал да бидеш некој добар пивар? Што би дал? Што би дал да правиш екстра светло пиво? Што би дал? Цел свет да го бара, цел свет да го купува. Со твоја етикета да се извезува. Што би дал да бидеш пиво техничар млад? Да работиш во фабрика за пиво и слад. Што би дал да бидеш пиво техничар млад? Да работиш во фабрика за пиво и слад. Е, е, што би дал? Јас се викам Јованче Стојан, работам 35 години у пиварата. Јас сум најстар пивар во пивара овде. Се надевам дека се запознавте со тоа што е пиво и како тоа се произведува. Видовте повеќе луѓе од различни професии кои учествуваат во процесот на производството. Во една индустријска гранка, како што е пиварската, не постојат главни занимања, затоа што сите се подеднакво важни. Како пиварите, така и сладарите, одржувачите, контролорите и така натака. Инаку во пиварата се вработени луѓе со најразлични професии, и тоа технолози, микробиолози, хемичари, машинци, електричари и така натака. Но сепак, најбројни во делот на производството на пиво се пиварите.
Денеска, кога пиварството не е веќе занает, а во услови во кои се работи во пиварата, да се биде пивар, значи да се биде контролор на технолошкиот процес. Како денеска целиот процес при производството на пиво се одвија во затворени системи, тој го прати процесот преку физичките и хемиските карактеристики, а посебно води сметка за хигиената по целиот ток на процесот.